Фасцинантни дела беа изложени вчера на првата изложба на Мултиетничкото здружение за култура Combine Art Collective во Уметничката галерија во Тетово. Четириесетината цртежи кои ги работеле од ноември минатата година ги работеле по модел, но имаше и дела кои беа масло на платно, каде младите уметници работеле по своја желба и ја покажале својата креативност. Најголемо задоволство е да се работи со деца и да се гледа како од обични цртежи почнуваат да создаваат вистински уметнички дела, вели Славчо Максимовски. Работата со деца е најубавото нешто што може да го посака некој што сака да едуцира. Јас би сакал да има повеќе млади кои што сакаат да се занимаваат со ова, затоа што е ова убава работа и се надевам дека во иднина ќе има повеќе. Сметаш ли дека во Тетово има млади уметници, конкретно заинтересирани за ликовната уметност, и колку е ваквите настани ќе помогнат за да се развие тој сенс уметнички, да речеме? Ова е поттик за младите деца да уште повеќе да ја засакаат ликовната уметност и во иднина да станат сликари или било кој вид на со уметност да се занимаваат. Тоа што може сликарството или уметноста да ви го даде како духовна храна, не може ни едни пари на светот да ви го поклонат, затоа што уметноста е слобода. Цела година работеле финансирајќи се од сопствени средства. За оваа изложба биле помогнати од Министерството за култура. Од септември, од друштвото најавуваат нови уписи кои ќе траат еден месец, а од октомври нов почеток за учење нови техники за цртање.